Ракометната карта на Македонија е збогатена со уште еден клуб. Откако се формираше ракометниот клуб Феникс од Радовиш. Клубот е формиран на 24 март, а се работи за амбициозен проект со оглед на фактот што стојат луѓе со големо ракометно искуство, како ракометните легенди Спасе Ѓоргиев и Александар Долдуров, кои веќе 2 сезони градат тренерска кариера, а токму оние го вратија Радовиш во Суперлигата, кога многумина не веруваа соболдувајќи го Eurofarm Пелистер 2 во баражот во автокоманда, а успеа да го спасат клубот минатата сезона од испаѓање, кога ги добија клучните пребори во финишот од сезоната. Во РК Феникс е Здравко Постолов, капитен на Радовиш, кој веќе неколку сезони покрај тоа што е најдобар стрелец на Радовиш, тој меѓу најдобрите стрелци во Суперлигата. Во ракометниот клуб Феникс Игор Соколов и Лјупче Ѓоргиев, кои важат за одлични познавачи на ракометот со големо искуство и конекции во ракометните кругови. За сега клубот официјално се уште нема прецизирано како ќе настапува и кои ќе бидат плановите, односно дали ќе се надпреварува и како ќе се надпреварува, дали тоа ќе биде во младинска или пак и во сениорска конкуренција. Ракометниот клуб Радовиш, кој испаѓа од Суперлигата во Прва лига преку соопштение, истакна дека се разделил со тренерот Ѓоргиев и капитенот Постолов, со што сега Радовишани ќе треба да бара нов тренер и капитен. Во соопштението на клубот се истакнал дека Ѓоргиев и Постолов не се повеќе дел од РК Радовиш поради, како што се вели во соопштението, нивното дејствување како основачи на нов ракометен клуб во градот, реализирано на начин што РК Радовиш го оценува како неетички, нефер и спротивен на основните спортски принципи. Во следниот период се очекува први активности на новиот ракометен клуб Феникс.